Слушатели, добро вечера, ви не повторно обновите на гласот на Македонија. Со вас се Ѓорѓи Бонево, текот на емисија Ваќиме вести и актуелности, а секако тоа ќе биде пропратено и со бува музика од гласот на Македонија. Во продолжение да ги проследиме вестиве од нашето студио. Земјотрес со јачина од 3,1 степен по Рихтер, утро во околу 3 часот е регистриран во Беломорска Македонија, односно во близината на Лерин. Еден час подоцна регистриран е уште еден земјотрес со 2,8 во според Рихтер на истата локација со ист епицентар во близината на Лерин. Земјотресите со послаб интензитет се почувствувани и во цела Македонија. Епицентарот, како што рековме, е во Лерин, близината на Лерин и е со длабочина од околу 2 километри. Според информациите на сейзмолошката станица во Македонија. Кадровските решенија во новата влада сметам дека се луѓе кои имаат професионален капацитет, честност и желба да работат за луѓе во општество. Луѓе кои веруваат во еднаквоста и солидарноста, кои се борат за правата на ранливите правичностите, е нивната карактеристика, особено станува збор за тим од нови луѓе, но и докажани кадри од претходната влада, кои имале добра реализација во своите ресори, истакна председателот на Социјалдемократскиот сојуз Димитар Ковачевски. Така за министер за редовите на Социјалдемократскиот сојуз во новата влада, кои ќе ги доставам до собранието се.
Вице-премиер за борба против корупција и криминал, одржлив развој и човекови ресурси Славица Грковска. Пранешна пратеничка на Социјалдемократскиот сојуз, магистар по математички науки. Вице-премиер заложен за економски прашања, координација на економските ресурси, инвестиции, Фатмир Бетики, актуелен вице-премиер. Вице-премиер за европски прашања Бојан Маричич, досегашен министр за правда и магистрант по меѓународно и европско право. Министерка за одбрана Славјанка Петровска, патеничка на Социјалдемократскиот сојуз, поранешна заменик министер за внатрешни работи во техничката влада. Министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој и досега извршуваше оваа функција, магистрант по уставно право. Министер за правда Никола Панчевски, познат професор на правниот факултет. Министер за земјоделство Љупчо Николовски, поранешен и јас би дал успешен министер во развојот во овој ресор. Министерка за труд и социјална политика Јована Тренчевска, магистер по социолошки науки, членка на повеќе меѓународни тела, директорка на Државниот инспекторат за труд. За министерка за култура Бисера Костадиновска Стојчевска, актуелна пратеничка на Социјалдемократскиот сојуз, доктор на науки, професорка на Педагошкиот факултет. Министер за транспорт и врски Благој Бочварски, актуелен министер и поранешен градоначелник, дипломиран архитект. Од сите нив очекувам максимално посветена работа во интерес на народот и остварување на ветеното. Составот на новата влада и владината програма утре ќе ги доставам до собранието на Република Македонија. Новата влада ќе биде високо продуктивна во работењето посветено на економските предизвици, како и на зајакнувањето на животниот стандард на луѓето. Почитувани, поставуваме на вистина високи цели, но сигурен сум дека со многу работа и труд можеме да ги реализираме, додаде Ковачевски. Ние како опозиција 2 години потенциравме дека се случуваат страшни моменти во енергетскиот сектор. Дека намерно се нуштива и дека служи за црпење на парите од она што значи ресурси на Македонија и буџетот. Да не подсетуваме за разни афери кои што ги извадивме во јавност, чи камиони возат во рек Битола, за тоа кој колку копа во рек Битола, за тоа како се празне езерата и со видеоматериали ги посочуваме оние водни ресурси кои што ја доведува не само енергетската слика, туку и моментите во земјоделството, сточарството, рибниот фонд, вели Наум Стојковски, подпарол на ВМРО ДПМН, во гостувањето во емисијата Добро утро, секој утро на телевизија Алфа. Стојковски праша, колков ќе биде ценовниот шок после 31 јануари, кога ќе се одмрзнат цените, имајќи во предвид дека и струјата и гасот покачи, додавајќи дека ова е тежок удар врз домашната економија. Имаме поскапени ресурси, струјата и гасот. Имаме смрзнување на цените на производите. Кажете ми го вие, мене сега економскиот момент за произведувачите, кога ресурсите им се поскапуваат. А бидејќи индустријската струја, таа која што ја користат во погоните за работа, е многу поскапа од она што ја покачија. А производот кој што го произведуваат треба да биде со иста цена. Знаете што? Ова е тежок удар врз домашната економија. Колкава ќе биде ценовниот шок после 31 јануари, кога ќе се одмрзна цената? Цената на струјата е покачена во меѓувреме. Покачи гасот за 200%. И на крајот производите колку ќе поскапат, рече Стојковски.
Владата треба многу сериозно да размисли што ќе прави со тие компании каде што ги замрзне и цените. Во вчерашно догостување во емисијата Анализа 24 на телевизија 24 гостуваше членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Гордана Димитриевска-Кочовска, каде во однос на замрзнувањето на цените на прехранбените производи посочи дека замрзнувањето на цените требаше да биде многу порано. Од аспект на домакинствата, мерката за замрзнување на прехранбените производи даде ефект, но од аспект на компаниите постојано стигнуваат поплаки. Во економијата велиме дека некој треба да ја плати цената. Во конкретниот случај, со замрзнувањето на цените ја плаќаат компаниите и може би тука требаше владата да седне и да размисли што во таква ситуација, истакна Димитриевска-Кочовска. Таа додаде дека замрзнувањето на цените требаше да биде многу порано, од причина што кај нас цените на прехранбените производи почнаа да растат многу порано, поготово на основните производи. Димитриевска-Кочовска посочи дека компаниите кои што во оваа ситуација навистина имаат проблеми, но да не заборавиме дека проблемот со електричната енергија дополнително го усложнува тој проблем. Секојдневно слушам како пекари се жалат и колку проблеми имаат од една страна замрзнати цени, од друга страна знаеме колку нив сега ги чини тоа производство. Сега струјата по 6 до 7 пати е повисока од она што го платиле во летниот период. Тука владата треба многу сериозно да размисли што ќе прави со тие компании каде што ги замрзна цените, заклучува Димитриевска-Кочовска. Зошто во месец ноември не се донесе уредба со кризна состојба на гасот како за снабдувањето со електричната енергија? Навистина се случуваат рестрикции, имено ден донесени се мали измени на правилата за снабдување на мрежните правила за топлинска енергија по барање на БЕГ, во кој е внесен анекс 5, каде што се вели дека постои можност за оптимизиран режим на топлинската енергија, истакна председателката на Комисијата за енергетика при ВМРО-ДПМНЕ Елена Маркова Велинова во вчерашно догостување во Анализа 24. Има законски обврски да обезбедува парно грејење, а ако не го прави тоа, ќе ја загуби лиценцата, рече Бектеши. Не само што треба да најдат начин за снабдувањето го БЕГ, има и обврски за тоа согласно Законот за енергетика. Носителите на лиценците не може да престанат да ја исполнуваат обврската за испорачување на јавна услуга. Ова вчера го соопшти министерот за економија Крешник Бектеши во емисијата Топ тема на Телма. Тој додаде дека доколку тие прекинат да снабдуваат топлинска енергија без претходно информирање на регулаторната комисија за енергетика дека имаат проблем, има право и да им ја одземеме и лиценцата. Согласно законот, тие се обврзани да имаат количината за снабдување со топлинската енергија со алтернативно гориво во периодот 15 дена, рече Бектеши. Тој додаде дека проблемот со снабдувањето на топлинската енергија во делот на Скопје север треба да биде решен преку општината Чаир или други институции со интервенција од 20 милиони денари. Министерот Бектеши нагласи дека Скопје и општините имаат и законска обврска да помогнат на граѓаните за поскапувањето на парното. Ние ги повикуваме град Скопје и општините во градот да се вклучат во креирање мерки за да излезе во пресрет на луѓево. Град Скопје и општините треба да се вклучат со различни програми за директно да им помогнат на луѓево.
но и да го ублажат притисокот со ликвидноста што го има компаниите што снабдуваат топлинска енергија во градот, рече Бектеши. Тој додаде дека централната власт ќе им помогне на град Скопје и општините за префрлање на средства до локалните самоуправи за обезбедување придонес газ за грејење на јавните институции. Информирани сме како влада и Министерство за економија за ситуацијата во општината Чаир. Известена е регулаторната комисија на енергетиката дека во делот на јавните институции преземаме одговорност за по пазарна цена на природниот газ да се снабдуваат градинките, школите, зградите на општините и слично, кажа Бектеши. Тој додаде дека нема проблеми со количините на природен газ кои се обезбедени, уште еднаш побара од општините и управите на град Скопје да се донесат мерки со кои дополнително ќе им се олесни ситуацијата на граѓаните по одлуките на регулаторната комисија за зголемување на цените на парното. Во Законот за енергетика се наведува дека заради сигурно, безбедно, неприклинато и квалитетно снабдување со топлинска енергија на потушувачите на своите подрачија, единиците на локалната самоуправа овозможуваат услови за извршување на следниве енергетски дејности: производство на топлинска енергија, дистрибуција на топлинска енергија и снабдување со топлинска енергија, рече Бектеши. Во седиштето на Социјалдемократскиот сојуз вечерва почна седницата на Централниот одбор на партијата, откако претходно заврши седницата на Извршниот одбор. На двете партиски тела треба да бидат потврдени кадровските решенија за составот на новата влада. Председателот на Социјалдемократскиот сојуз и мандатар Димар Таковачевски на седницата ги презентира имињата за составот на владиниот кабинет, пошто треба предлозите да бидат доставени на гласање во собранието. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз и мандатар за составот на новата влада Ковачевски се очекува утре до собранието да ги достави предлогот за составот на владиниот кабинет и новата владина програма, а на крајот од неделата да се одржат и собраниска седница за избор на владата. Костадин Костадинов, член на извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз и актуелен градоначалник на Струмица, пред почетокот на состанокот на извршниот одбор изјави дека не би било принципиелно, како што рече, да ги шпекулира имињата предложени за членови на влада пред тие да бидат соопштени во телата и органите на партијата. Прашан од новинарите дали имињата со кои се споменуваат се прифатливи за голем дел од членството, Костадинов нагласи дека нема да коментира ништо пред тоа да ги слушне официјално да се слушна на извршниот одбор на централни и на централниот одбор. Јас сум сигурен дека има капацитетност новото лидерство на партијата пред извршниот одбор и централниот одбор да ги понуди најдоброто за партијата и за државата во моментов, изјави тој. Одговарајќи на новинарско прашање какви луѓе и се потребни на оваа влада, Костадинов потенцираше дека тоа се луѓе кои ќе бидат посветени исто како што беа посветени и кадрите досега. Тешко на Македонија. Владините преговарачи со Бугарија ќе паднат уште пониско. Ќе преговараат за многу теми за кои не треба. Свикувањето на Советот за безбедност од страна на Румен Радев е небулоза. Не постои безбедносен проблем меѓу Македонија и Бугарија, рече Соза Грчева од политичката партија Глас за Македонија на гостувањето во емисијата Што не е јасно. Според неа, Бугарија цврсто ќе се држи до декларацијата од нивното собрание, осврнувајќи се и на постапките на македонската влада. Нашите преговарачи ќе паднат уште пониско. Тие преговараат за многу теми за кои не треба. Кој му дал мандат на Бучковски, еден уценет човек, кој му дал мандат на Бујар Османи, пак
сме во магла како што бевме за преспанскиот договор и тогаш Заев велеше дека има црвени линии, па ги прегаси. Тие се подготвени да ги сгазнат црвените линии, рече Грчева. Бугарија не е само во ова, вели таа, укажувајќи дека битката која Македонија ја води затоа што треба да биде во Брисел, е, а не во Софија. Најмалку две третини од Европската Унија е зад Бугарија, а нашата битка треба да биде во Брисел, не во Софија, вели Грчева. Дополнително додава таа, се зборува за некој пакет, 5 плюс 1 што содржи тој пакет. Работите не се тераат вака. Јавноста и останатите политички фактори кои не се во владата, не се запознаени со ништо, рече Грчева. Министерката за одбрана Радмила Шекеринска денеска доби признание од Асоциацијата на одбраната АТАШЕИ, акредитирани во Република Македонија. За како што рече, незиниот председател Американското одбранбено АТАШЕ, полковникот Питер Роул, незиното лидерство во процесот за членувањето на нашата држава во Алијансата и за незината визија за развој на одбраната и на армијата согласно стандардите на Алијансата. Министерката Шекеринска се заблагодари за овој гест и порача дека последниве 4,5 година беа тешки, но и дека сета таа работа се исплаќаше зашто крајниот резултат е видлив. Нема поголема сатисфикација од можноста да се придонесе кон нацијата, кон земјава, кон граѓаните. Јас имав можности да придонесам кон нешто што е поголемо од мене. Ако постои реченица која ја потврдуваат последниве декади, тоа е дека државата и граѓаните сакаат да бидат дел од Европската Унија и од НАТО, рече министерката Шекеринска и додаде дека последните 4,5 години ние ја завршивме нашата домашна задача за членство во НАТО. Покажа дека посветеността и макотрпната работа носат и резултати. Се покажа. Таа им се заблагодари на одбранбените аташеи за постојаната поддршка, за сите совети, за силата која тие ни ја дава во тешките времења за да продолжиме да се движиме напред. Партнерите и сојузниците ни дадоа сила кога ние ја губевме. Верувавме во нас кога и ние самите имавме сомнежи. Вие ни дававте искрен и пријателски совет и тие совети се некогаш најтешки за да се слушнат и разберат, но тие совети се и најдобрите што може да бидат дадени и ви благодарам за тоа, им порача на одбранбените аташеи министерката Шекеринска. На доделувањето на признанието му предходеше и редовниот годишен брифинг со одбранбените аташеи акредитирани во Македонија, на кои министерката Шекеринска се осврна на достигнувањата во одбраната во минатата година. Изминатата година министерката Шекеринска ја оцени како тешка, но извонредно успешна година за одбраната. На првата годишнина од членството во НАТО ја завршивме војната интеграција во Алијансата, а сојузниците ни честитаа дека тоа е најбрзата војна интеграција на земјата членка досега. Годинава ја завршивме со 98,6 реализации на буџетот. Средствата од кои најголем дел беа наменети за модернизација на армијата. Вложивме во капацитетите на Криволак, кој прераснува во најдобар полигон на сојузниците во Европа. Потврдивме дека Македонија е НАТО членка која придонесува за регионалната безбедност и способноста на Алијансата да се соочи со секој предизвик. Пред се, вложивме во сојузништвото, единството и заедничките вредности. Сето тоа немаше да биде можно без континуирана поддршка од одбранбените аташеа, акредитирани во Македонија. Нашиот успех е најдобра потврда за НАТО. Максимата, заедно сме посилни, изјави министерката Шекеринска. Тешко на Македонија.
Ковачевски ќе биде со кус век. Многу брзо ова година ќе им предвидиме и парламентарни избори. Прва лоша навика на социјалдемократскиот сојуз е тоа што го видовме и кај референдумот, а тоа е да се згази грубото на волјата на народот. Кое што е јасно искажено. Не може народот на друг начин да ја искаже својата освен на волјата освен на избори, на референдум и така натаму. Јасна е пораката од народот дека овие не се пожелни, не сака да ги гледаат да ја водат државата во бездна, буквално по сека основа во бездна. Јас напишав еден шегови статус каде што реков дека државата станала кралевина без да знаеме, бидејќи Заев си избра престолонаследник, некој кој што ќе му наследи престолот без да има никакви легитимитет од народот. Тоа е исто една чудна варијанта, апсолутно чудна варијанта, особено што се работи за едно анонимус. Човек кој што не е познат и во социјалдемократскиот сојуз, истакна Солза Грчева во гостувањето во емисијата што не е јасно на Алфа. Грчева додаде дека Ковачевски е очигледно пион кој што ќе биде манипулиран. А до кога ќе дозволи да биде манипулиран, тоа не се знае. Овој конкретно ќе биде во кус срок, веќе јас предвидувам дека многу бргу ова година ќе имаме предвремени избори на кои што социјалдемократскиот сојуз ваков како што е разнебитен ќе биде прегазен, нагласи Грчева. Грчева посочи дека функционерите од социјалдемократскиот сојуз не можат да се спуштат на земја. Тие не знаат на која планета просто живеат, а не пак во која земја живеат. Функционерите од социјалдемократскиот сојуз едноставно ќе бидат запамтени по набавките на бадеми, цвеќи на автомобили и прибор за јадење. Човек како Ковачевски е навикнат на многу пари. Тој уште од Телеком е навикнат на многу пари. Како многу млад бил доста богат, имал многу пари, рече Грчева. Грчев укажа дека тие што имаат многу пари, тие сакаат многу уште повеќе. Дури во новата влада, која што ќе промовира Ковачевски, е стара. Само неколку балерини ќе уфрли, со кои што ништо нема да се промени. Апел за помош. Исчезнате Жарко Спирески. Најблиските на социјалните мрежи побараа помош да се пронајде. Исчезнато е лицето Жарко Спировски, облечен во црна јакна со црвена постава, маслинеста блуза, фармерки и црни кондури. Чевли. Последен пат е забележен во околината на Волково. Ве молим, ако имате некакви информации, јавете се на 078-713-788 е уват на Facebook. 4 години по подпишувањето на договорот од 2017 година, Македонија не го направила тоа што е потребно за негово спроведување, но исто така не ни гарантирала исполнување на обврските. Оцени председателот на Бугарија Румен Радев поречи си 5-часовната седница на Консултативниот совет за национална безбедност. Како главно, тој порача дека давањето согласност за почнувањето на преговорите за Македонија со Европската Унија не треба да се врзува со рокови, туку со реално остварување, вклучувајќи ги правата на македонските бугари. Откако повтори дека Бугарија има стратегиски интереси да се шири Европската Унија во регионот и дека прва ја признала независноста на Македонија. Тој додаде дека Софија не го одрекува правото на македонските граѓани да се само декларираат и нарекуваат како што сакаат, но инсистира на целосна равноправност на македонските бугари со останатите граѓани во државата. Според него, повеќе
Децениската дискриминација на македонските бугари во нашата држава ескалирала со јавни напади на граѓаните што се декларирале така, нагласувајќи дека нивните права се клучен елемент од копенхашките критериуми и тие, како што рече, не може да бидат предмет на преговори. Од особено значење, нагласи тој со се проектите кои обезбедуваат транспортно и дигитално и енергетско поврзување, издвојувајќи го како особен важен коридор од 8. Тие проекти според оценките на сите на состанокот ќе помогнат да се надмине застојот во односите меѓу двете држави, да се врати меѓусебната доверба и да се потурнат преговорите. Оценувајќи генерално преговорите досега, учесниците на Советот за национална безбедност нагласиле дека во некои области се отцртува можност за постигнување на согласност. На крајот тој ја потврди и бугарската позиција дека на Албанија треба да ѝ се дозволи да ги почне преговорите и да не ја чека Македонија. Сето ова е дел од документот што бил договорен на состанокот и во кој се внесени следниве предлози. Извршната власт да подготви план за действување со мерки за напредокот на преговорите во сите области, да се формираат групи за сите области, да се утврдат мерки за изградбата на коридорот 8 во целина, а Народното собрание на Бугарија да му предложи на македонскиот парламент структуриран диалог кој ќе го помогне целиот процес. Практично, по 5-часовното заседавање беше официализирана идејата на премиерот Кирил Петков за проширување на преговорите во повеќе области. Од сите прашања со кои се замрзнуваше Софија со месеци од историјата, фокусот се стави на правата на бугарите во Македонија како единствена тема разбирлива за Брисел, договорот за пријателство од 2017 година и рамковната позиција на Народното собрание на Бугарија. Сепак се посочува како два документи на кои ќе се заснова и натаму бугарската политика и позиција кон Македонија. Извори од Министерството за надворешни работи наведуваат дека анексот, патоказот, рамката или фукусни на договорот се подготвуваат во Министерството за надворешни работи, а може би и веќе да се предадени во владата и собранието. Овој нов текст треба да го подпишат новите премиери Димитар Ковачевски и новиот бугарски премиер Кирил Петков. Анексот на договорот, според нашите информации, договорен и детализиран е на почетокот на годинава, поточно на 2 јануари, кога во земјава ненајавено и без медиумско присуство помина посетата на Советничката за надворешни работи на бугарскиот премиер Кирил Петков во села Чернова. Таа на 2 јануари го посети Скопје, јави БНТ, повикувајќи се на Министерскиот совет, односно влада на Бугарија. Дополнението на договорот за добрососедство веројатно ќе биде објавен за време на заедничката средба на премиерите на Македонија и Бугарија, која ќе се случи на 18 јануари 2022 година, за која е најавена и првата официјална посета на новиот бугарски премиер Кирил Петков на Македонија. Подпишувањето на новиот текст за добрососедство, велат нашите извори, ќе се случи на првата следна меѓудржавна седница меѓу Македонија и Бугарија, која според информациите на ВЧМК ќе се одржи најверојатно во февруари или во март 2022 година. И времето во Македонија права зима. И лето менува, менување за во текот за Божичните празници беше многу топло, но сега температурите се движат од 0 па до 12 степени во текот на денот.
Почитувани слушатели, го слушате гласот на Македонија. Се надевам дека си поминавте убо за новогодишните и божикните празници, а уште пубаво ќе биде и за дочекот на православната нова година. Ѓорѓи, ти како си помина за Божик? Као секој ден. А, Божик е поспешен. Како секој ден, така и тој е ден, но прво сакам да и поздрава слушателите. Исто сакам да му се извинам за сношти, за програмата почитувани слади, беше тоа нешто, беше малце прекумера, но се надеваме ке дојме до крај. И јас се надевам од и слушателите ке ни даде поддршка ова вечер, ке ни се јават, ке ни каже нешто и тие што знаат или што мислат. Добро.
Ковачевски избра некои си министри, ама сите бе вице-премиери, Ѓорѓо, бе. Бе, повеќе вице-премиери избране од министри. Да. Бо не кажвај, ги кажваш ти или ми даваш мене право да го говора. Кажве, кажи шо мислиш ти, после. Еве, министр за одредовите на социјал-демократски асоциација, вице-премиер за борба против корупција. Која корупција и криминал? Бе? Тие самите треба да се уапсат. Но, гледаш ти, корупцијата тие га има во раците, но тие ќе се боре да га спасе корупцијата, да напреде корупцијата, да продолжи, не да уништи. Тие саке окажуваат и ВМРО, македонците, што се бране Македонија, тие се проблемите, тие се криминалците. Тоа саке да каже, јас... Имаме вице-премиер задолжен за економски прашања. Координација на економските ресурси и инвестиции Фатмир Битиќи, актуелен вице-премиер. Да, да, да. Значи, ресурсите пак ќе се користат тие. Ресурси се што има државата, богатство и планирање. И кој ќе испланира, како и досега. За економија се добри за крадење. Знаат да подредат. Ама, слушай, тоа, секој ден има занаат, тие луѓе сите се кошо, ако и читаш вестите и шо кажува тие, ниту еден нема министер којето е има завршено факултет за работата што му има дадено. Сите се не знае што работе. Ама види, вице-премиер за европски прашања е Бојан Маричич. Е, Србино. Досегашен министер за правда, магистрант по меѓународно и европско право. Кога беше? Селза Грчева рече, ајде нека кажи, шо направи Маричиц? Шо направи во ниното време? Шо направи Любчо Николовски во ниното време? Чекај, бе, Ѓорѓо, полека. Еден по еден одиме. Чекај. Маричиц, знаеш шо направи? На BBC пробваше да убеди водителката на програмата дека 32 е поголемо од 60. Кога... Ама тој се каже да речи 2 по 32 се поголеми од 60. Не. Кога беше референдумо и тој убедува дека значи на референдумо гласале македонците да се смени името. И таа му вели, извидин господине... Имаш слушател, добро вечер. Добро вечер, Ѓорѓи. Добро вечер, кој е тамо? Јас сум Живко, пријателот твој. Ајде бе, Живко, кај си бе, Живко, ти не те имам слушнато. Срекни празниците, ти фала многу на радиото што го слушаме секој вечер. Ти благодара премногу, ама не ни поможваш, не ни се јавуваш. Сега да ни... ќе ти кажам, сега ќе ти поможам малце. Ајде. Сакам едно да ме чуја луѓето. И поздравам на сите групи пенсионерски, среќа и радост да бида, али едно сега сношти со тој човекот што се јавува тука, што прави проблеми на радиото, да. Сакам да знам зошто Торнико не се јавува, средата не се јавува и другите денови само се јавува е во понеделник. Да, ето това е и баш ја на Боне му реку јас. Шо е причината? Да, ме интересира не само мене, Ѓорѓи, туку многу луѓе, деда се кај група на ми кажува, па зошто? Ај, реко сега, јас ќе се јамам вечерва да видиме слушателу шо го мачит, нака кажи, зошто само понеделнику го мачи. Сакаш да ти кажа? Ајде. Ај, добро ќе ти кажа. Тој понеделнику беше на програмата. Ага. Знаеш ти тоа. Така, еде. Да, беше да проба понеделнику. Тој го, не може да рече господин, зашто не му се следва. Да. Да. Тој човек мислеше, оти без него радиото не може да работа. Јас га така опрецена. Ага. Оти тој, оти јас и човек не сакам да го увреда. Ја, а тоа, нека каже, сите вие спикери тоа, шо се, шо саки праве, јас не му се мешам. Но, кога ќе замени од тоа, после враќање нема. Дали ме разбираш? Да. Тој човек си рече оти
Што сака ќе прави, радито без него нема. И... Па не може што сака да прави. Ба, слушај, праеше. Ти, слушај, Живко, слушаше ти колку се караме туа. На прво место тој не беше за Македонија. Знаеш ти туа, колку се караме со него. Која ја питва јаска, кажите вие за кој ќе гласате сега? За Заев или за Мичковски? И Кютеа, не сакај да рече за Заев. А јас му вели, јас ќе ви кажа, јас ќе гласам за Мечковски. Сега, тија, beside the point. Сега, јас кој што ти реку, еднаш ти давам ченч, повеќе не. Оди, лафо го знаме. Ако ми излажиш еднаш, Јорги, кажи. Не само што тебе ти прави проблеми и што те нервира туку, нас не имаме ние, ушо отпита Милан тие приемниците да, да. И уште работаме стари не, ние во старем не со тоа радиото. Да, да. Ја, ние се нервираме некога што во тој понеделник тука имаме проблеми со нервите, да те прекинма да кажа живко, тие. Живко, не е, те, сајем, во глада, друго е тоа, па, ами да ти речи ти да се јави сега, и да ти речи, шо ме бараш? Зашто ми ринга? Јас говорат, дали ме разбираш? Па нешто е болен. Не знам. Не знам, жив. Но, да ти кажа, но, да ти, полека, да ти докажа зашто. И, едно време човек опуля, не греди една недела, не греди две недели, не греди три недели, не греди четири недели, петата недела, и јас га пушчи да ми ја донеси ключо. Не отиду да му рече, аман бре, дојди назад. Кога виде тој оти, не е ко што мисли тој, почна да се мицка за да се врати па назад. Но кај мене не е. Шо саке да ти рече? Ме излага еднаш, арам да ти е. Ме излага два пати, алав да ти е. Уште едно. Така. Вие кој ќе зборвавте на радиото, тој беше... кочеше против тебе. Да. Па ние слушаме радиото, го слушаме јас дење, не оќе сум со него, ма кој ќе зборвавте вие, тој одеше со, на, како против нешто за... Живко, ако ти пречитам писмата што ги има пуштено крз компјутата туја, ќе ја паднеш. Па и слушаш ношти. Е, а не се... Не казаме точно кој што ја пиши. Малце и подобриме. Ме разбираш каа работата? Знам. За мене, шо рече? Знам, племето ми... твое гркоманско. Знам и чув сношти се и затоа јас ти се јавам. Но, да не ми пречи Живко. Да видам шо е и како е, зошто другите денови не се јавува, тоа само понеделнико, што е проблемот? Ке се запри. Слушај ме. Јај да не задржувам некој други на кај ви се јави, па ако мене некој. Живко ти благодара премногу. Мене те поздравени и Бонета го поздравам многу. Спавајте. Боне ме знај мене, Живко. Да, те знам. И јас те знам, Живко, и јас те знам. Ајде, убави срекни празниците. И јас те знам, и јас те знам. Тебе едни пати ме критикуваш, ама јас сакам да ме критикуваш. Од кај тебе имам земено пре некоја година 11 радија и преносим на кај пенсионери. Знам. Ајде, сте најубо поздравени. Бидете. Ајде, пријатно. Да, ајде понатаму, Боне. Тега, сега Бојан Маричич, човеко кој е, се устрами во Англија, тој преговара, го викна на интервју во BBC и кога му поставува прашање новинарката, значи тој му вели обратно. Дека... Имаме слушател, добро вечер. Добро вечер, Георги, Борис на телефон. Ајде, Борис, ајде, Борче. Песни ги празници. Ти благодар ме премногу, Борче. Другаро кажа, оти во понеделник се јавува... Да. Гоце Поповски, знајно по гласу кој е. Да, тоа Живко. Живко. Но не се кем одговорам. Ајде. Во Битола, пијаниците се бричат во понеделник. Ти нема време од понеделник до недела, што да прават... и мора да се прича во понеделник. Аха. Е, зато и тој се јавува во понеделник. Да, а тоа... Ти благодарваме, Борче. Ајде, пријатно. Нека да кажа. Да. Ајде, Боне, придржи. Значи, сега, кога го прашува новинарката, беше на интернет телевизија, BBC. Да. И тој ја убедува нејзи дека македонскиот народ гласал за промена на името.
И там му вели, мистер Маричич, му вели, не можеш да ми кажеш дека 32 е по-големо от 60. А за тоа каза 6, тоа е убаво. Вика, 30, не, 32% вика гласа е за, ама 60 против се. Против? И не можеш да ми кажеш мене дека тоа е по-големо от 60. Убаво. Е, ово е истиот тој министр кој денес ќе биде министр за... Правда, мисля? Не бе, беше за правда. Сега, го, сега е министр за европски прашања. Шо ќе ги решава прашањата. Стори, бе, да. Човек. Аман, да. Аман. Министр за европски прашања. А беше добар за кој закон му требаше на зајав, по куса постапка се носи. Да, да, добар да, беше. Да. Тој беше заедно. Да. И сега и Ковачевски, да. Но, ќе речиме, Спасовски исто така, мисля... Јас си реку Спасовски ќе си даде оставка тој. Не дава оставка, не дава. Не дава оставка, оди и ако дава оставка тој тија, тија 215 прасочи, шо ќе биде ја. Добро вечер, имаме слушател. Овде е Неда. Ајде, Неда, кажи нешто. Види, Валу, тие шо се од СДМА, тие сите има за мене во Албански университет во Тетово. Дома, па да одат во парламентот во Македонија да работат. Иначе нигде не ги примира. Да, е таму може да крават. Да, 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 чудна работа е, не да. Јас како македонскиот народ може да трпи да има. Не знам, ја воне стана сите на нога. Да. А не знам, јас га сам. Мој страв мајди, мој страв невестата, таа права невеста. А. Но што сакам да кажа јас со тим, како македонскиот народ му дава право на некои луѓе, на 10 души да повелува Македонија, тие се на дуи партија. На дуи и на Ахмети. Е, тој Ахмети е, тој, на, е. Сега, дуи има 10 пратеници, а имаме 18 пратеници, а албанци 17, не се македонци, тие се други, значи, јас си сигурен си. И друго ќе ти кажа, како не му е срам на Павле Трајанов, на тој другио од Гром, мисла, и, е, како не му е срам тия да поддржве дуј, да ја повелва, да ја повелва. Чеки се, не е Гром. Дом, не знам. Не е Гром, е Дом. Дом, кој е? Гром е на Стефчија Горас. Дом, за Дом вела. Шо, е, како не му е, кажвај. Та тие за тоа го прат сака да ја додат Македонија и сите да заминат во Бутел. Да. Гоја со друг треба да се насипа. Јас како може да излезе да се стретне со македонски народ? Да. Па треба македонски народ да ги плука. Ето сега тие се луѓето што може да а спасе Македонија. Павле Трајанов и тие што и спомна јас. И, Тито Петковски, исто и тој, мисля ке да има и тој еден пратеник. Да. Како? Тија може да спасе, но сеа повелве албанците и тија и подкрепи албанците. Тој потепа, тој дивата свина што задоше тој го контра такова натре ги учи што да прат. Да. Да. Тој ако не е таму, ама тој кажа што да прат. Да, не знам дали слушаше Салжа Грчева на што не, што не е јасно, која рече што направи Артан Груј, што е вице-премиер, што направи? Не знам колку илјади, илјада луѓе работе за него, што зеве плата. Па ти да работа и да не работа, си зема плата, Јорги? Ама има луѓе што има кладено тој, оти тој рече, ако не си албанец, не можеш да зеваш работа. Тој, памте. Не? И си, ај, македонци си ме писано албанци за да зеве работа. Дали ја знае? Ко сака однака и лупа до коска. Да. Ама та невестата та не е Ковачки. Тоа е Ковачка. Права невеста е. Ама права невеста, тој зето е научи како да гуни, како да важи. Не да, јас ке ти дава 4 до 6 месеци. Ковачка ќе се закови некаде. Ке сврши. Не може да... Некоја перика и некоја чели и некоја чанта. Не, ищи, сам ке се предади. Е? Ами не да се да треба да се облечи, па таму како ќе држи? Па ако ќе влезе во парламентот, треба да лечи, треба да е тента. Да.
полистува. Не срам, да се засрамат. Ама полистува си ја. Јас не можам да видя што закон е. Заев бега си клава нен. Не може така да биде. Мора да оди на гласа. Тоа е наредена работа. Тој не е гласен. Да, да, да. Ама... Ама не да, јас ја, шо сакам да ти кажа? Македонски народ е крив за тоа? Јес. Де? Ама тие треба останат на здрави ноги, сите надвор. Но, да му рече на Ковачевски, кој те гласа тебе, веќе, кој што вели Мичковски? Кој ти даде легитимитет ти? Кој ти даде легитимитет ти на терористо? 2001 година имаше калашник, те паше македонци, се биеше, и сега, за да добие Македонија, и сега окладува тој да продава Македонија на бугарите. Хајде бе, абе, ајде бе, дали има Господ уа да видиме? Ке плати Господ, ке плати, само не може наеднаш. Ама јас овела, дајш ти треба на Господ помош. Ако не му поможе на Господ, не... Ке плати, само ти реков и нек ми ви реков. Од цело мало, од еден до последен за Нова година, за Овашо, за за Ортодоксо, Стара Нова година, сите во бутил на кот, еден со друг нека се насипа, последниот на кот, македонците си да го насипат. Да. Добро ле да? Окей, бај бај. Ти благодари ме према. На проблем. Ајде понатаму, воне, убаво е. Е, сега добро. Слушателите, не послушаја и не се јавува. Се, министерка за одбрана, ќе биде Славјанка Петровска. Е, знаеш која е? А знам една кокошка из Кубана. Одеше многу, премногу против ВМРО. Ја знам која е. Ја бе тија се. Заменик министерка беше за внатрешни работи. Му беше на Оливер Спасовски. Да. Министер за внатрешни работи, Оливер Спасовски, останаме и понатаму. Е, тој, пасочите още треба да... Треба да придаеме. Да придаеме, ще неколку не има... завршено работата. Министр за правда ќе биде некој си Никола Тупанчевски, познат професор на правниот факултет. Тупанчевски треба да биде по потекло од Охрид. Од Охрид треба е на Умов. Не, и Тупанчевски има во Охрид. Има. Министр за земјоделство ќе биде Љупчо Николовски, поранешен, јас би рекол, додал вели, многу успешен министр, така вели Ковачевски. Бил многу успешен, да. Кога бил по земјоделие. Да. Многу. Затоа оклада таму. Да. Кога откупаја грозијето, многу откупија во, да. Во Кавадарци. А министер за труд и социјална политика ќе биде Јована Тренчевска, магистар по социолошки науки и членка на меѓународни тела, директорка на Државниот инспекторат за труд. Ама јак инспекторат имаме и многу добра соработка имаме со меѓународните тела. Сите се тие професори. Ако не одиме по нивно, се знае што следва. А министер за култура ќе биде Костадиновска Стојчевска Бисера, актуелна пратеничка на Социјалдемократскиот сојуз, доктор по науки, професорка на педагошкиот факултет. Тешко на тие студенти што му предава. Да. Може и ова ко Фрчковски. Баш са гедо зборно, јасно е. Може таква и таа. Да. За транспорт и врски ќе биде Благое Бочварски, актуелен министер, поранешен градоначалник, дипломиран архитект. Е, ова е човеко што беше... Што требаше да си поднеси оставка возо што не стигне до Битола. А вој Бочварски што беше министер за... беше за транспорт и врски бе? Е, па истио е. Е, тој истио. Че овој возо од Скопје тргна не стигна во Битола, а овие го остава уште да биде министер. А и патишчата да ги остави кошо и остави во Марода помане. Нема не продолжи пато за Охрид, Кичев Охрид. Не е довршен. Ема тоа те вела, ги оставија кошо. А пари за да? Пари ти изедува, ама... Изедува пари. И сега замисли, од овие се, колку се, 11? Лидија забораје. Која е Лидија? Та, магаринјата шо ја речеше. А нема, и нема дајано. Не му даде, магаринјата ќе остане гладни си. Ами, ако не знам да свират...
Нема да пеат, а? Оди за пеање права е. Значи, колко се сега, тие се 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 17. 10 министри се. Ага. Ама има некои од старите останати, не? Ама 10 се сите се македонци. А 10 се? Па така иди. Поги треба да се... Е, па, не, 10 се бе, 1, него рачуна е Фатмир Бетихи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ќе дојдат македонци. Ема, не, не, Лукаревска не ја каза таја. Која? Лукаревска. Има останати од старите, што не се менат. 17 се сите, поне. И 18 мисля ке да се албанци. Е, поќе се албанци? Е, 18, еден поќе се албанци. Нема го изгубија за здравство, Филипче. Го зеде да. Албанец е, го зеде. И многу други, му мисля, още една ке да зе. Сега, јас не можам да разберам каква реконструкција пратна влада не е чепнат ниту еден министер од редовите на ДУИ. Каква реконструкција не боне, влада се прави? Боне, мисла, имаш личнато многу пати, јас им речено. Во Македонија има две влади. Македонската и албанската. Албанците нема да праве со македонците апсолутно ништо, тие се друга. Не може Заев да ја контролира. Тие се од Ахмеди се контролира. Таја е друга влада. Ето сја, се покажува. И па, Заев кому даде? Апа. Заев кому даде? Се. Напомош да му биде Господ на Македонија со овие. Така. Боне. Значи, она што сака... За тоа многу пати ја се нервирам, кога ќе чекаме на Господ. Небелује. Остајте го Господ. Еден е тој. Не може нас иде. Гледа се. Ајде да се спремиме ние. Да се одбраниме Македонија, боне. Ти кажи ми, кој доби со Господ? Никој. Ако не ја крениш пушката, да излезеш на двор, Господ нема да ти поможе. И на него мој стара се јас увијелује. Кошчо, и на Господ мој стара. Верувате ме, почитиме, ке ме извините што говора така, но така дојде работата. Гледате, албанците сега говоре со бугарите за Македонија. И му вели Буари Османи, кој ше рече Селза Грчо, говори за еднаков народ. Една историјата е. Ние сме нови луѓе, македонците сме нови луѓе, од 1000, вие сте, извините, од 1404 година навака. Јас се родив, вас ве научи Тито да зборувате така. Јас се роди во Леринските села, 1934 година пред вие да се сторите. А, зборувам исти јазик у вас. Оти не вели оти, да му речи оти, вие се наукоте од егејци. Орајт, вие од Тито речеме напред. Ама егејци не направи Тито. И вие се наукоте од егејци да говорите македонци. Јас ако си ќе му реча така на бугарите. Не Тито. Егејци не наукоа. Солунци. Шо ќе одговори? Не сега... Шо ќе одговори бугарино? Дјорѓи, бугарино не знае страм. Ама подкрепве? Шо вели Европа? Да, да. Имате напарено се, ама погодете се со... Дјорѓи, види. Македонија треба да се донесе во ситуација и тоа ќе биди, како што беше Грција, да банкротира. Ќе банкротира. Ама не, уште, не, уште, ама ќе банкротира. За кусо време ќе банкротира. И ќе ја купе седне така, Грците. Тоа го носат тие, како да ти речем, што се тие мафијаши кои заработуваат големи пари на сметка на малите народи.
Добро така, сега. За сметка на малите народи. Да, сега, дали има спас со вашо велище? Со кое? Я, вашо велиме да го заприме. Нема? Има. Кој? Кој да го заприме? Банкотирањето. Како ќе го заприме? Ке излеземе на улица и ке фрлиме ви од парламентот и ке си ја земе Македонија во нашите раци. И ја спасиме. Парите се земени. Ај? Треба да се враќа парите. Слушај, слушај тука. Парите се земени. Тија што се сега ке фате, ке врзе и ке донесе парите назад. Нема да донесе, тие не се ликвидни. А? Не се ликвидни. Слушај тука. Слушај ме тука. Ако ти имаш открадено, мора да ја вратиш. Ма не се ликвидни, тие ги нема парите, тие што се украдени толку. Тие пари одат, Ѓорѓи, овие зема, го зема овие оно, малце, значи ќе остани ронките. Слушај, слушај, јас, слушај. Шо да праве, Македонија ќе остане. Но јас само сакам, јас да виде Македонија. Јас да виде Македонија. Ќе се спаси. Ето тој сакам да ти кажам. Ќе се спаси. Да не велиш што ти не може. Може. Заев има, може да ти кажа, пари Скопје да окупи цело. Цело. Е? Има пари. Е така. Македонија задолжена во една година 4 милиарди. Е? Јес. Ама Македонија е богата земја. Јас да ти кажа едно нешто. Знаеш Македонија во колку време, ако има луѓе да работе, во колку време ќе ја плати? Ќе ти дава најногу, ќе живи богато, ако за да дојди Мицковски, ќе живи богато и ќе си ги плати во 6, 7, 8 години. Ќе биди... Ќе исплати. А, ето, тоа сакам да ти кажа. Оти Македонија е една од најбогатите земји. Знаеш ти оти Македонија што има едно кемикал, што не го употребува сега. Тоа се употребуваше во времето на Александр Македонски. Сја, мисла кај Кожув, кај, не знаат ја, кај кој планин се тамо, во рудниците. Алшак? Јеп. Алшак, да. Алшак, е. Алшак, се, дака мисла се кажува. Кој ќе ојш за, бито, за Скопје од Битола? Ето, само... Чекај, кој ќе ојш од Скопје за Битола, од Битола за Скопје, кој ќе излеш од Прилеп, е. Кој се качиш овој като плетвар високото... Таму, дја е рабиш типо? Не. Кој се качиш плетвар, шо го вика. Плетвар. Планините. Плетвар е, значи, одиш преку плетвар, се качваш на високото и се не слегваш надолу. Е, таму дја копе грците мармар. Мармар. Мермеро е во Прилеп. Мермеро е лево. Е, за Прилеп. Мермеро е... Прилеп не е мало, бе, Ѓорѓи, голема површина е поле. Бермеро е лево. На пато е одзгора, Бермеро. Ама лево. На десната страна е селото Крушје. Над селото е Аштлар. А, може, не. Така, да знаеш, ако одиш, друг път да знаеш. Ама јас кај тоа го имам прочитано во книга. И тоа не е още употребено. Не се, сега е затворен, не се копава. Да. Ама тоа е нешто... богато за Македонија. Абе, види, Ѓорѓи, се, има и богатство, ама носи и добри страни, ама носи и лоши страни. Така, секоја руда има и добри страни, има и лоши страни. Були, јас може да ти кажа, Бона, македонскиот народ може да преживе со земјоделство. Сточарство, земјоделство. Ама не му се работи. На младиве не иќат овци да чува. Ке работат. Знаеш ти, стадите шо велеа, агата, рто, знаеш шо е? Е. Не му јадел. И тој озева македонецот, комшија, абе, вој рто мој не јади, шо да права? Да ми јас ке науча, вели. Оврзата ма на синджиро гладно и седне... Кога дојде, кога гладна, му вели на агат, ела си ја да видиш, вели. Зева една дивјачка, знаеш што е, а бако дие киселите, му ја фрла, скокна на ветеро, лапна. Ето така ќе му направи и на македонски народ. Ке го оставе гладен, сетне кога ќе гладни, ќе почне да работа. Така е. Това е боле, не знам, сега. Ајде да видиме понатаму што има. А шо мислите
вие, почитувани слушатели, со овој паончето што кажува Мичковски, што онамести умоболење заев на нито место, тој кој што рече, јас рече имам оманет да предржа работите што се почнати. Да. Ве, доста е тоа, јас знам. Што мислите вие за овој човек? Колку, јас реку, 4-6 месеци ќе ја крени раците. Овој. От и јас си сигурен, во натре има проблеми. Да. Ама не овервам, кој ще реку, Павле Трајанов. Јас Павле Трајанов не опросвам за ништо. Павле Трајанов е... Шифти. Амдин Байрам шо беше. Е, е. Кој е на власт? Ама, не, и другите се такви. От и тој човек почна да говори, сака да Ковачевски да изгласат за една единица, шо веле, да гласе, дајш ти, да има право еден човек... Ималите партии да бидат во парламентот, директно застапени, без да коалицира. Е, разбра. Е, јаска со тоа не се согласва. Ако сакаме, тоа е добро за една држава што е establish. Да, што има демократија. Е. А за во Македонија тоа е само за тие криминалците сите ќе се сторе. Партии ќе направат и ќе бидат во парламентот. Да, да. И што сеќе ќе прави? Да. Јас ка со тоа не се согласувам, сеа тој бара тоа за да го истури. Ама не мисла. Види, ќе излези Заев ќе му речи на Паонерчето ќе му речи: "Фрли му една коска да гризи." Павле Трајанов е... Не само Павле, и таа женската, и тој друг. Миле, миле, како кажувате. Павле Трајанов е од УДБА. Такви се тие. Тој работеше во УДБА. За, ама такви се тие луѓе. Така, тој работеше за УДБА. Е. Оти... И Тито Петковски мисла беше од ними. Не знам дали има работено во УДБА Тито. Не знам, Тито Петковски, не знам. Мисла тој беше главен во УДБА. Така имам слушна. Не, не, не мислам. Може би, не знам. Не, да. Не сум сигурен. Не сум. А Павле Трајанов работеше со овој Богоевски, мислам, визамив името Богоевски. Тие бе... А, тој Павле Богоевски? Не, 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 не. Павле Трајанов беше агент на УДБА. Е, ама работаја со Павле, ти реши со Богоевски. Не бе Богоевски дете, па ти Богоевски не беше роден во УДБА, кој работеше. Богоевски роден... Македонија кој се ослободи сега е роден. Не. То што е, тоа е 30 години човек, 30 не, дете има биде мало. Тие беа речиме на Павле Трајанов Богоевски, му го заборев името му го заборев. Богоевски беше голем во УДБА за Македонија. Павле исто беше голем. Тие се 5-6 работници што работеа во Македонија, што владеа во тоа време во УДБА. Добро. Тие се луѓе. Ке одиме со песна? Може. Песната ќе биде песна за селото Ваташа, мисля. Ваташа. Заплакал
ti ne slušat, ne slušat narodo. Djela ti kleti, ne slušat, ne slušat narodo. Ѓорѓија, сега има уште едно изненадување од пријателот твој. Значи, за јачето си договори со Бугариве, сега треба да дојди тој Петков на 18-ти, така? Да. За ново кратко време сега ќе ми биде гостин. Така, на 18-ти. Значи, гледај сега. Пред Илинден разделија Македонија. Така? Пред Илинден беше така? Па така. Пред Илинден ја разделија. Сега ќе подпишува овој една спогодба повторно со Ковачев. Во која спогодба ние сме капитулирани. Скрос. И Ковачевски ќе подпишува и замисли што премиер добивме. Ама, боле, јас мисля господино Мичковски му каза. Шо вреди? Му кажува и Назаев. Не. Шо вие ќе подпишите? Да, за тоа да. Неа не оприфатваме и на Бугари може завршва тоа, треба да знаете. И, ето, затоа јаска се лута на македонскиот народ. Абе, остай го ти, сила народ, да не имаме, да се лутиш на македонскиот народ. Абе, сила да га имаме во раците и не га употребуваме, бе, боне. Е, греота е. Абе, излезите еден ден, јебе, мајката. Абе, еден ден излезите по улиците, покажете му. Не Дерди. Се плашите од двајца души. Чека, Ѓорѓи, се, слушавам се. Му поставува новинарка прашање на Ковачевски. Дали
и како ќе прифатите да се преговара за историјата? Каде што му вели, а не сум јас историчар, вели. Да, ослишна. Добро вечер, имаме слушател. Ало, добро вечер. Добро вечер. О, трајче повели. Како се, честито Нова година, па и Божик. Ти благодариме. Полајте исто така, и вас. И, исто и кај вас да биде. Чекайте, мал се ми спета, вика. Трајче имаш тоа радиото заправа. Ајде, сега. Ајде, сега. А, види, јас, види, ништо, овие гостите што ќе не идат, не канен ти тијат, тој дома нек се однесе, речи го нашиот преседател, да ја канен, по-добро. Едма и сега, моментално тоа дома го имат направено и парламент на нивниот доме. На Дуји и на тоа, ама тврши. Не е далеко, ова година е година на победа. Победа е година на славење. Затоа, јас имам и една песна и за сите нас нека ние. Таа песна се вика Слава, славам, од Тетко Попудневски. После да најдете и да пушти. Ако не знаш која пее и ти тула така е, не може. Јас ти кажа, ето ти кажа, Тетко Попудневски е пее. Песна се вика Слава, славам. Ефто Попиновски. И затоа да кажам, овие што дават, што продават, дали бил Заев, дали бил Бучко, Шекеринска, сите тие се за во отпад. Тие таа власт. А па бугарите може да идат на госте, ке речеме, кај ќе доа новата власт, тогај да преговарат. Ама нема што да преговараме ние со бугарите и најпосле, не. И како и Дорѓе што напомена, тоа јас го слушам директно од Мицковски, ние нема да прифатиме тој договор што направи. И не треба. Не само и тој, и треба и Преспански, ќе речеме. Е, и ќе мора да биде прифатен. Оваа припрема, јас знам сас, текор по текор, и Мицковски е наред он да почне со тоа. Ама, веровато сега са празниците, ние секој пат православниот календар е... До 14-ти, ќе речеме, има доста празници. И Јован после крстител, па ова, она и така. Нека за добро, Бог ќе не биде напомош, и е напомош. И дотакна до сите тие градоначалници, ја и сега и се собра во таквото едноставно, ќе речеме, да поправат, ќе речеме, економијата, ама се уште не може. Овие се само прогласени влад. Дури и Заев не беше од народу избран. Тој беше... ќе речеме фалсификат и гласовите не беа точни тие, они сами си ставија таквото, а по овој сега Ковачевски, тој нека зема магарината нека и подкова. Е, инче, за него. И за тоа, ќе речеме, он што сака да праве, тоа нема да биде прифатено од македонскиот народ и ќе биде отфрлено. Толку јас сега за сега. Добре, и за тоа, без страф идете победеме. Бог е со нас, ако Бог со нас, кој сака да биде против нас, наша е победата и завршава тоа империја на Заев, на таквото. Не може да се ја зема дома и после таму и на гробиште нека на си направа споменик. Не му треба споменик. Ништо, ништо не му треба. Они нема да му бране мене, нека прават за ништо, речеме, ама таму нас да не остават, речеме, таквото, и да биде ферски. Иако сега на Мичко треба да биде власт, оти сите тие 44 градоначалници од народот, тие не се избрани, ти Ѓорѓе од народот. Да, да, тие точно. Тие не се од вас, тие да. Са само прогласени. Е, и за тоа, ќе речеме, не важе нивното ништо. Ни подпишување, ни кажување, апсолутно, ни договарање, тоа не важе. Оде во отпад. Ето тоа. Тоа го знам јас. Сигурен си, зашто што има подписано ова влада, не е легално. Ај друго, јас не само да порашам, ние имаме, не вели дека, орај, тоа, јас тој избор не се гласам, спие, не спие. Македонскиот народ е буден. И посебно младите. Младите тука се на такото чекат само овој водачо акцијата да фате и он напред. Како што одеше Александар напред и сите војници по него. Така и нашиот водач треба напред да биде и ќе биде и ќе дојде тоа време. Не е далеко. Добро.
Aj, pozdrav i sve najdobro, čestito, imajte dobri odmori, koji kaj se navalje, kad i daje, što i daje, Makedonija večnike. Antička. Antička Makedonija, da, točno je. No, neka sonce gre i Makedonija će živje. Prijatno. Da, prijatno. Pozdrav. Prijatno. Da. Prijatno treće. Da. Tako je. Dobar Makedonec koji... Svite se, Makedonci, dobri. Se, se bori za svojeto. Da, dobro, pade puno tamo. Sad će, će potpišuva, znači, na, na den pred vodici, što vi kao ova, krštavanjeto... Da, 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 da. Tako, pred krštavanjeto na, na Isus. Na Isus. Će ni idi Petkov, ne nosi dogovor, но да подпиши овој треба Ковачевски пиунче до Шугуника. Не, не, и тие се пет точки што се треба да се подпише. Тоа е, Ѓорѓи, види, тоа е, мислам, јас се пратев Петков кога зборуваше и Радев ова што го зборуваше, тие не одстапуваат од она што ги имаат изгласено, сега дава уште повеќе работи. Да. И овој, овој мајмуно ќе му подпишва, па вика, јас не сум историчар, па ако не си историчар, што бараш да подпишиш? Да, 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 услушни нешто, е, е. Што бараш да подпишуваш кога не си историчар, не си, не знаеш што се случува. Како можеш да подпишиш? Како можеш ти дојш да подпишуваш? Да. И тој, ама, од другата страна вели, јас кај си да и заврша работите што се почнати? Да. Па, да. Дали ме разбервате? Тоа е на западо. Е. Така, тоа е на западо, треба... Па, си, зашо го менае, зашо не го остави Јазаев? Оти овој си ја е поличен... ќе излажи народа, тоа... Не, Заев зеде пари, кај што не требаше да зема. Заев? Да. И тие го смена. Ако Заев вели дека најуваше, тоа е смена, Заев е сменет под пресила. Го избрка е. Америка го избрка. А, е. Америка го избрка. Сигурно. И го кладе овај. Оти тој велеше не, но кога дојде еден ден, ти вели ке се остава си. Ама зеде пари. Де. Откради од некаде. Не укради пари, дете си зеде поштено. Поштено е. Поштено си зеде. Законено. Од Кина си зеде пари и му дојде крајо. Мислам, мислам да се работи не за 100 милиони дола евра. Не, не, нема да одговара велиш. На, на, тие, тие пари тој ги зеде се од ним, тој дел има земја, но? Зајмени се тие. Не зеде, види, Ѓорѓи. Во Европа постојат има кинески систем за снимање и амерички систем. Нормално дека си има французите своји, англезите своји, ове големите земји има своји, Русија има своји. Ама во Србија владеј кинескиот систем за ова што вика 5G мрежата. Е, сега Заев не смееше да, да зборни со кинезите, а не да земи пари. Не смееше да зборни со кинезите. Да, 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 да. Така? Од, од е, Европа и од Америка, да. Не. И сега тој требаше да го користи тој систем, ама за да го користи тој систем во Македонија Америчкиот, требаше да го смени закону за... за снимање надзорни камери на тие работи, требаше да осмени законот, тука се заштитува производителот од Америка да не одговара за ништо. Ти бидиш ти виновен, а тој ти го продал. Ти ќе бидиш виновен, така? Ако се случи нешто, ти си одговорен. Тој не е одговорен, ништо. Сега, во однос на тоа, кинескиот е многу подобар. Во Србија тоа е застапен кинескиот. Значи сите патишта, автопатишта, улици, комуникација, снимање, камери, све е кинеско. Тоа е застапен таму, доста. И сега овој, јас мислам дека го наместија убо, и затоа Вучич, ако се сеќаваш, еднаш рече с Богом Заев. Не, не, не се сеќавам. Значи рече с Богом Заев кој ги зеде тие парите од кинеската компанија. Значи Вучич знаеше што го чека седне Заев.
И зошто ти го турнаја, ако одеше Ковачевски, кој го пикаше да седел... А, на ме, Еди Рама, сораката, страмотно нещо. Ама, тој... Сеја Заев, тера тој да влезе на мегу ними, полицијето, два мажи и едно миндулче. Два шарпланинци и едно миндулче, една рака да носиш, да се пикли со гола глава на мегу ними. Ама, како устрамија тамо? Ама не знае страм тој, ни Заев знае страм. Не знае. А Заев не замина сам, Заев го истера. О, е, сигурно. Оти му помина, ја помина границата дока што требаше. И се тие го искористија. Е, сега, треба да види Ковачевски свесен што се случи со Заев. Го искористија, оти Ковачевски донесен на исти начин. Без избори. Да. Требаше да има избори. Да, ама тоа е. Така, меѓутоа, тоа не е дека Заев... Сакаш, наредено е сето, му е наредено, ова ќе го направиш и готово. Да, вервам. Ти Заев е пуштен во големи кражби и сега тие го контролираат. Но, тие не опушчија, но тој најде ченчи кражби. Не, тие го пушта, без да знај тој. Ама, знам, ама... А се го пратат. Се го пратат, го снима, све. Тие има документи, појте од Заев ше има. Да. Така, има документи. Тие си го пратат шо, како, за утре да му речат, чекај, ти си, еве си. Да, така. Точно така. И Ковачевски треба да биде свесен дека го искористија Заев додека му требаше, го турнаја. Е, јас, боле, да ти кажа, мисля оти Ковачевски нема да успее. Не може оти... Не, мандатот ти е до 24-та нема да го да одржат. No, тоа не иди во предвид. Не иди во предвид. Јас вела до 6 месеци. Ова година ќе има избори. Е, и јас така мислам. Ќе има избори. Да. Оти, веќе, види, со струјата почнува големо поскапување. Ето сеја, тоа е работата, Боне. Сите весници, ако ја читаш, кажува колку лошо е во Македонија. ВМРО да пама не излегва, кажва колку лошо е во Македонија, како на народо излегва по улиците, кажва неме да се грее, неме да јаде, неме да... Се да само излегва, кажва шу, супер е све. Ама види, убаво е, све оди. Не, кога зборуваш ти сите весници, не. Тие се неколку телевизии, две, мислам, телевизии се, и еден весник, и има едно радио, а другото е се под контрола на Социјалдемократскиот сојуз. Јас си следа новините тука секој ден, тука, и утро, вечер. И канал 5 и кажва и малце повеќе Алфа. Малце повеќе. Канал 5 е со Заев. А па и кажва што кажва Алфа. Јас си слушам. Не се. Следа сама тоа да кажу Сител исто така и кажва новините. И кажва што и кажва Алфа. Сеа дјат крепе. Но се сакам да ти кажам, ако има току телевизија ќе излезе да подкрепе. Нема, немам слушнато кас радио да подкрепе. Кого? Се да сама. Да, го подкрепува како не. Не знам, може твојата телевизија, твојата копија. Ама ето туето, сега ќе пуша. Ама кој сакаш, пуштај го, Ѓорѓи, тоа се, Ѓорѓи, за Заев работа 250 луѓе што припремаат вести. Пули, слушај. Слушаме, сега послушај, мама. Послушаме. 250 луѓе се пиар што ги вика. На него му е денес да припрема вести да бидат во корист на Социјалдемократскиот сојуз. Така? Тие вести се клава на портали. Која сакаш да оклада вести? Абе, на портали низ градо, имат телевизори низ градо, и добро, кажа. Добро. 2 и 4, е со Заев. Чекај. Сител е со Заев. Канал 5 е со Заев. Македонската телевизија е со Заев. Е со Заев. Добро. Така. Сега, тие кажва, ќе ти кажи некоја вест тебе, шо само колку да те залажи, шо викаат, дека, а вистинската не. Креаторите, главно креаторија на вестниците, овој, како го вика, Ордановски, така, Сашо Ордановски, е главниот, шо сега, дори, кој
да кажува дека време било Македонија да преговара со другите народности што живеат во Македонија за конфедерација. Тоа е пробен балон. Сеа слушај, јас да ни кажам друго. Јас шо слушам по улиците оде и опитве луѓето се против. Да. Полека, слушајте така, по улиците. Да. Немам видено сите шо велиш не а кажва кошо излегва. Ако шо вели Алфа, вели и сите. Не вели. Сито беше порано со ВМРО. Слушајте тука. Дојде Заев, сито смена. Новините шо и кажве се таму. Зошто го тргна сител Латас? Зошто ја тргна Ивона? Тие на програмата за ВМРО. Латас беше главниот директор таму. Латас му отворија афери да осудат и да оправе. Латас ба... Не знам кој, тој беше најголиму директор. Тој можеше да ги истера овие другите мајмуници а што се таму. Латас беше најголимиот таму директор. Уредник беше, главен уредник беше. На... Тој може да истера, но јас мислам Латас сам се тргна од таму, не го избркае. Дзинго, покојниот Дзинго го тргна, шо умре, собственикот на телевизијата. А, може. Ама што сакам да ти кажа? И син му. Што сакам да ти кажа јаска? Појке се слуша против Заев, отшотили се слуша за ВМРО ДПМНЕ. Не. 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 Сега ќе бидам кога бичуа Томагарин. Не. А, поли тува, излегува да свири за, за Магарето на Лидија. Тија, поли, сите, и сите локаза, и сите. Излегува за мобиларната болница. И Сител, и Канал 5, шо рече, истите и кажвае. Не криеа. Туа да, говориме правината. Е, сега, сега, чекай. Ај ќе говориме правината сега. Ајде. Кажи ми ти мене, колку интервјуа, колку интервјуа со притисок врз владата направија Сител, Канал 5, 24, Македонска телевизија 1, 2, 3, 4 канали се на Македонска телевизија. Така. Колку направија, кажи ми ти мене, интервјуа за болницата што изгоре во Тетово? Ма не, ба... Чека. Единствена телевизија што повика луѓе беше Сител. Што повика луѓе, експерти, не, извини, Алфа беше. Што повика луѓе и сега затоа Алфа е на суд. Не е за тоа, за други работи, не е за... Ама не е само за тоа, Момировски е. Ѓорги. Момировски, знам. Ѓорги, а му смета во моментов на наредбо давачите кој му се на Заев. Ознаеме. Ами кога знаеме, знаваме. Застани, не се люди. Ај, не се лутам, не. И Сител и каза истите шо... Не. Тоа не може да ме убедиш, Ѓорги. Е, сега сакаш да опуша... Пуште ако го сакаш. Ето, сега новините ако пуша од Алфа, и от тоа ќе видиш истина. Абе, програмите, политичките програми кои се прават, гледај ги. Е, таја каа веле една да, анализа, една, не знам, мрчковска, што му вели. Таја, која ќе излези, знаеш што му вели? На албанците му вели. Која? Од која таа? Од тие што велиш ти, што се против. На албанците му вели, ќе се извиниш ти му вели, на тој груби. И тој груби, ба, рече, прв пат си ја дојдо туа, не ме прави да, не, да те увреда. Можеш да ме увредиш, му вели, господине. Знаеш ти, ти јас, ето, цјако, опуша, јас ке видиш ти. На која телевизија? Една со црна коса, една. А сакам да слушам таа. А? Ма името, не. Не. Таа со куса коса. Не. Е, со овде има ви. Не окреваш. Таја каму говори, ти ке се извиниш, моли што направи, што беше за што говореше там. Разбрав? Не вели така си. Не, Ѓорги. Јас ќе ти кажа, има едни мажи што што окрепе не сака да го увреде Заев. И кога ќе Мичковски оде по Мрчич. Мрчич беше со Заев.
Па сега веќе... Абе, шо... Аз ке ти кажа, која ке дојди, ке ти ја клада таа... Абе... Е, да... Не ми... Шо зборува... Јас говора шо зборува Војден. А, та си го донесе? Не, не, не. Не, не, јас говора шо зборува Војден. Е, добра, е така, како е, тоа е друго. Ама, ба, па... Тоа е друго. Па, ланскиот снег сврши. Јорѓи... Не говориме за ланскиот снег, говориме за денес. Дури е Заев. Социјалдемократскиот сојуз, 24 ке биди со социјалдемократскиот сојуз. Така, дури е на власт. Јас, шо сакам да ти кажа јас? Народо излегва по улиците, ги опитвате тија. Се против. Народо да... Не, пули. Народо... Не, се. Пули тува, очи, абе, остава уредниците. Уредниците се апсолутно нищо. И уредниците не излегва на новините... Не он нападнува само тој Евтофио, што он нападнува во МРО. Другите ниту едно не он нападнува во МРО. Да рече оти направи нешто лошо. А тој Евтофио, да. Тој е, кај да ти кажа, да му даде мичкосви, ке го исечи. Да, на парчинја. Да не ти е брачет? Не, не ми е брачет. Иако ми е брачет, не. Не, разве оти татко ми оти нинто село и татко. Не, ти е враќат нешто. Сакам да ти кажа оти тој, а другите, јес, му даве појке преша на Мичковски. Има едни двајца се, тија, се пуле, шо оде против. Ама Мичковски на никој не му се предаде. Ако ќе биде Заев, ќе омазне. И Евтофио, исто така. Евтофио. Добро, колку е застапеноста? Ке речеме на канал 5. Колку минути му дава на ВМРО, колку минути му дава на Социјалдемократскиот сојуз? Но, шо е работата? Туа нема ред. Јас слушаме да ти кажа едно нешто. Јас и пулат ја и сакам. Нема контрол водителката да ја контролира СДСМ-овци. Оти СДСМ-овци, оти се криви, кога ќе тој да говори и тија везе му се пике во натре, везе му и така ќе застанте, застанте, застанте. Но, не му даве ченч на водителите. Слушаме мене. Јас кај и пуля секој ден, и тија и клам, јас и сакам тија. А Мичковски никогаш не влегва во друга. А овие другите, кога ќе зафате, тој као веле, Жириновски, ајде. Ајде, оде. Јас кај пуля тија и му веле застани. Почекај, господине, почекај. И ке завате трите да говоре. Тоа не значи оти подкрепве. Јас ти кажвам, новинарите може да си тргена на една страна. Ама не се кошто и велиме, не му поможе многу на СДСМ за да добие. Појке му поможе. Ето сја. А Сител, кој ќе прави интервју, ке пише шо рече ВМРО. ВМРО-вецо рече така и така и така. Никогаш нема писано шо рече СДСМ. Никогаш во новините. Кажи ми еднаш ти, да рече оти Заев или од СДСМ рече така. А од пратениците, од тие шо окрепе ВМРО, везено пише. На секој едно и таму ке радиш. Така рече Мичковски, така рече тој, така рече тој. Не е тоа, да пулиме правината. Разбра. Да, пулиме. Тоа е твое мислење. Ама, ама не да читам што сакам да правам, тоа е твое мислење. Моје мислење и вистината ти ја кажвам. Која ќе појди било кој од социјалдемократскиот сојуз. Договорено интервју има. Пули. Ѓорѓи, чека. Ама се јас чутев. Чекај се. Договорено интервју има. Ова ќе ме прашаш, ова ќе ме прашаш, ова ќе ме прашаш. Ќе зборниш, ќе ме напаѓаш, ама јас ќе продолжувам. Мицковски не оди со договорени прашања. Ама не може да ги убеди. Слушај, сасе не може да ги убеди обичните македонци оти. Ама некој пат нема изгубено. Лагата, нема изгубено, а Мицковски кому прави интервју. Лагата 50 пати речена, ќе пројди. Така? Јас пројди. Јас и пуля буле и на работите. Добро се, ама јас ти реков твое право. Не нападнато многу ВМРО и од новинарите. Орајт? Има шо. Сашо Ордановски не е нападнат. Но,
Од, не знам кој е Шашо. Од, од Боријан Јовановски не е нападнато. Така не е нападнато. А кажи ми тамо ти. Ама не е нападнато од ним. Ама кажи ми ти. Ама тие бе гледници кај, кај Боки 13 на телевизијата. Не е нападнато, а? Е, е. Се, се пика, јас... има друга... А, а... Има друга телевизија. Но, јас ке ти кажа си, а не шо. Јас ке ти кажа. Е, кажа ми, шо ги ми кажеш. Тука пиши шо вели Сълза. Грчка. Е. Е. Шо пиши, као нападнува во Маро, тоа СДСМ и пиши. Ти кажи ми... Ама на која, на која... Не, не, не. Полека. Ето си ја тува. Ето, е, тува, во. На која телевизија? 24 анализа. Е. А, ајда, клај ме да видиш ти... Ето, сија ќе ја пуша тука. Немаме време. Но, но, имаме. Немаме време. Не, малце. И водни услуги. Ние знаеме да скратиме и регулаторно, само да кажеме. Добро вечер. Гордана Димитриевска Кучевска, ВМРО ДПМН, добро вечер. Добро вечер. И министерот за економија, Кришник Бектеши, добро вечер. Добро вечер и фала за поканата. Веројатно, овие денови веќе имате понуди за гостување на овие актуелни теми, бидејќи тие се во фокусот на јавноста. Бислимовски, би сакала веднаш со вас да почнам. Прочитав една информација, би сакала потврда или демант, доколку имате сознанија, дали е точно дека БЕК располага со газ за уште 2 до 3 денови? Значи, и кога ја носевме одлуката за цената на парното грејење, јас ја информирав јавноста уште тогаш, дека количини на газ се обезбедени, проблем се финансиите кои што треба да ги обезбеди БЕК производство за да го плати природниот газ. Значи, ние со нашата одлука признавме трошок за набавка на природен газ како гориво од 350 долари за нормален метар кубен, иако реалниот трошок на предпријатието беше 1480 долари за нормален метар кубен. Тоа го направивме со една единствена причина да не предизвикаме ценовен шок за потрошувачите на топлинска енергија во градот Скопје. Значи, во изминатиот период, газот се обезбедува, најверојатно БЕК производство најмногу го знае тоа, но согласно Законот за енергетика треба да се знае дека регулираниот производител на топлинска енергија е обврзан да обезбеди и алтернативно гориво, кое што ќе овозможи работа на топланите во градот Скопје за 15 дена со... Имаме редовност на вдување на потрошувачите. Поконкретно на, на БЕК, дека треба да снабдува... Најавам и мојот четврти соговорник, кој веќе го кажа во воведот, тоа е Елена Маркова, поранешен член на регулаторната комисија. Велам добро вечер и за вас. Добро вечер, дали се слушаме? Да, да, се слушаме. Се надевам и вие не слушате, имаме комуникација. Да, јас ве слушам добро. Да, добро вечер, Маркова. Би сакала да бидете еве дел од емисијата, барем во овој дел, кога ќе разговараме околу состојбите со парното грејење. Ќе ви отстапам збори и на вас. Сакам пред се сега министерот да го прашам Бектеши и прашањето за сите четворица, вклучувајќи е Маркова, дали во моментов имаме рестрикции на парното грејење? Согласно моите сознанија, немаме рестрикции во делот на парното грејењето во градот Скопје, имајќи во предвид дека согласно правилата за снабдување со топлинска енергија, моментално БЕК ги исполнува тие услови, каде што е наведено дека треба да снабдува топлинска енергија од 20 степени плюс еден, но секако дека ситуацијата е критична и сакам да ги информирам целата јавност дека ние речиси редовно одржуваме состаноци каде што и сме им понудиле опции и на БЕК и на другите топлани и Север и другото на начинот како владата ќе им излезе во пресвет, но согласно Законот за енергетика многу е важно дополнително на тоа да се наведе дека треба да се вклучи град Скопје и општините во склоп на град Скопје, заради тоа што мрежата не е во собственост на БЕК, туку е во... Но ова пак го објаснува моментот, зошто ние преку викенд имаме многу послабо парно грејење, а по текот на неделата парното ќе биде, да кажеме, со повисока температура. Значи, не е спорно дали БЕК испорачува или не испорачува. Прашањето е
која е температурата која што ја постигнуваат радиаторите во просториите кај нас дома. Ако ги слушнете граѓаните, ќе видите дека секаде има поплаки. Е сега, особено беше ладно викендов, и зошто е тоа така? Затоа што ТЕТО, кој што произведува електрична енергија, за цел месец јануари има договорено производство за периодот од понеделник до петок, додека имаме пик, сабота и недела нема производство. ТЕТО е приватна компанија и работи само за профит. Тоа значи дека кога произведува струја има и остатоци топлинска енергија која што ја предава на БЕК. Во ситуација од понеделник до петок такво нешто имаме, меѓутоа за викенд нема и работат топланите. Прашањето е колку газ има, очигледно не е тој доволен и поради тоа за време на викендите ние имаме поладни простории дома, односно радиаторите многу послабо грејат. Така да ова повторно ќе се вратам, не го искоментирав, јас председателот го кажа, финансиската состојба на БЕК загрижува, ако е навистина така како што кажува, и ако не се во состојба да ги платат обврските, и тогаш повеќе од алармантно е за владата да седне и да разговара по ова прашање, бидејќи сепак повеќе од половината од Македонија се граѓани кои што живеат во Скопје и кои што, значи, навистина ќе се доведат во тешка состојба дома, да кажем, еве, конкретно и кај мене, викендов ние дополнително се грејевме со клима, што значи плюс и оптеретуваме и таа мрежа. И навистина ова е сериозен проблем, пак ќе кажам, да не заборавиме, најголемиот дел од граѓаните живеат во Скопје. Да, ве молам, бектеше би сакала и Маркова да ја включиме, нели, во овој дел. Сите, само да. Накратко да му одговорам на Гордана, владата има средства и ние веќе сме дали неколку опции на БЕК и вака јавно ќе кажам и како Развојната банка, но секој дека тие како приватна компанија треба да докажат и да приложат банкарска гаранција. Ние не можеме средствата на граѓаните, парите на граѓаните во централниот буџет така да ги дадеме без никаква гаранција. Дополнително на тоа, веќе во консултација со регулаторната комисија за енергетика сме им кажале дека јавните институции ќе платат преку централниот буџет со цената која е во берзата, не со цената која ја утврди регулаторната комисија за енергетика, што се олеснителни околности за БЕК да може да ја подроби ликвидноста и на таков начин непрекинато да ги снабдува сите корисници на топлинската енергија. Бислимовски, кога се подготвував за емисијата, ги читав правилниците, па сакав дебатата да насочиме кон квалитетот на парното грејење каде се крши правилникот, но сега веќе се отвора, после вашиот воведен одговор, прашањето дали може да се гарантира дека ќе има редовна испорака на парно грејење. Прочитав некаде сообщение од БЕК или некоја информација од компанијата дека има залихи, повторувам, за уште неколку денови. БЕК производство е носител на лиценца за производство на топлинска енергија. Согласно Законот за енергетика, тој таму си има свои обврски како да ја врши оваа дејност. И ви кажав, и потенцирам уште еднаш, дека БЕК е должен, согласно Законот за енергетика, да обезбеди 15 дневни резерви на алтернативно гориво. Имате ли, значи, дали не имаат тие резерви како регулатор? Тие се тие обврски, кои што е должен да ги обезбеди БЕК. Во однос на температурата, од кога постои централниот систем за грејење во Скопје, константна е таа температура од 20 плюс 1 степен Целзиусов, и значи таа температура е таа што треба да се обезбеди. Факт е дека во одредени делови, во делот на градот Скопје, температурата беше под тие гарантирани 20. Почитувани слушатели, тоа беше све што припремивме за ова вечер. Се надевам дека програма ви се допада. Од Ѓорѓија и од мене Боне, имајте си пријатна вечер, добар сон, уште подобар утрешен ден. До слушање. Побеле, офле, ле, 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 отпусти ме, ре, по тебе.